Големиот фейсинг дел ми асоциира барем на поранешните представи на Горан, оние кои што ги гледале. Значи, книгата на Горан е синтактичка, ако сакате гледна точка, е напишена на еден крајно лапидарен, крајно економичен стил, со една математичка прецизност. Значи, сите делови, сите единици во книгата буквално образуваат така на едноопшто ниво една математичка структура. Тоа е карактеристично и за Горан како режисер, како автор, тоа негово инсистирање на една прецизност на еден, минималистички изглед. Препоручувајќи ви ја ова книга, аз би завршил, бидејќи пред тоа доста се зборуваше, со надеж дека сите ќе ја добиете некако во своите раце, за да се запознаете со едно од репрезентативните дела на македонската театрографија. Во суровиот свет на докажување и борби во најблиските кругови на живење, човекот запознава мудрости, светла југовини. Препознавајќи го драматично возбудливото, се отвараат нови перспективи. При тоа искуство на препознавање се менува местоположбата на човекот. Некога што е приземјен, со сите баналности што му ги нуди обичниот шаблонизиран свет. Некогаш е на пругорнината кон нешто што треба да се дофати, да се спознае, а некогаш е своеволно или принудно вратен од чинот на искачување. Во мигот, кога се наоѓа на местото што се нарекува некаков врв на потрагата, целта или мисијата, тој ги доживува благодетите на максималниот мир. Откако ќе биде симнат на високото стоялиште, се враќа во пониските појаси на действување, надевајќи се на повторна можност. Додека е горе, човекот ја достигнал тронизацијата. Кога е доведен до пониските скалила, долу, тогаш му се случува детронизацијата. В честите случаи, мощта на котрпна е патеката нагоре, додека обратната патека се привлека како нешто сосем нормално. Во моментите на приближување кон врвот и оддалечување од него, човекот се наоѓа некаде помеѓу. Тие состојби на човекот се и најекзистенционалните рамишта, кои ги добира по големиот процент од случај. Тронизацијата и детронизацијата можат да се согледат во речиси сите сфери на постоење, творење, градење. Тие содржат слични принципи како и феномените на раѓањето и умирањето. Радувањето и тагувањето, разубувањето и погрдувањето, уживањето и болувањето, надежта и разочарувањето. Во драмската сфера тие се основен двигател на акцијата. И за крај, збор на авторот, Горан Бренчовски. Сосема на крајот, ова наистина прекрасно дружење преку промоцијата на овие две најнови дела на издавачка Дотера Магика. Ми сакал само да изразам моето големо задоволство за вашето срдечно присуство овде, за убавите зборови што се кажа нели, за двете книги и за фрагментите кои што навистина на еден посебно сугестивен начин ги чита моите колеги, актери. Кога станува збор за моја книга, како што кажа Ацо, инаку трета поред нели, во мојот писателски творечки опус, бидејќи јас примарно не се доживувам како писател, туку како режисер, затоа што тоа е моја професионална локација и определба. А секундарно, творештвото поврзано со пишувањето, како и овој пат, така и во предходните две книги, е детерминирано со театрологијата, со филмологијата и со истражувањето, кое што го хибридизираат овие два делови од писателската категоризација. Она што морам да го истакнам е процесот, творечкиот процес при истражување по кој што настана оваа книга. Тој беше
процес од 5, а може и повеќе години, трагање, копање на материјали, референци, факти, меѓутоа, споредувајќи ја целата таа практичност во која што бев лурнат овој период или на творење во склоп на режијата, односно во склоп на филмот, на театарот, телевизијата, каде што сум моментално вработен и активен или како режисер во македонска телевизија, значеше и сублимирање на оние белешки кои што ми беа еден вид постулат за кредото кое што навистина добива смисла кога ќе се гледаат и проектите. Така што оваа книга ми е посебно драга, посебно кај читателите кои што ги знаат моите проекти, значи на полето на театарот, филмот и останатите медиуми, и би сакал по што повеќе раце да дојде, што повеќе луѓе да ја прочитат, да се дружат нели со оние собеседништва кои што се среќава тоа во еден вид 9 поглавја, во еден би рекол минималистички пристап со илустрации кои што се комплементарни заедно со текстот. И во оваа пригода би кажал дека сум посебно задоволен што ова моја трета книга ја промовирам овде во Струмица. Предходна промоција имаше во месец април во Скопје, во Музеот на современата уметност. За жал, предходните две книги не доживеа промоција овде, меѓутоа ова дружење со вас или како присутни со медиумите и со луѓето кои што сме од оваа страна ми е посебно драго. Затоа го сметам ова како еден вистински куризитет. Се надевам дека понатаму ќе се дружиме, негувајќи ги овие поводи токму на начин како што го одбрано. Ви благодарам. Ето толку од нас. Се надевам дека гостите од Fast Food King ќе ни простат што кревавме врева. Но се надевам дека има помалку време врева вечерва. Во рамките на третиот фестивалски ден на фестивалот за камерен театар Искро Шишков, па на место одјава да поканувам да заеднички да ја погледнеме представата Суво дрво од Вавилон од Петре Бакевски во режија на Горан Тренчовски, во кој играат Роберт Белјановски, Нино Леви и Максимилијан Димитровски. Толку, ви благодарам. Thank you.